И од друга страна, ова што ме прашавте за уставните измени, тоа е, ќе има ли? Да, ќе има. Со Левица? Не, без Левица ќе бидат, затоа што Левица ќе застане одлучно против. Значи, тие ќе поминат, но без Левица. Да, но без Левица. Нема да поминат до локалните избори, сигурно, затоа што тоа ќе го дупне балонот на ДПМНЕ, на Патриотската партија, но понатаму да, ќе следуваат, они можат да возат, меѓутоа власта е слатка и гледате дека се што порекнуваа во кампањата и пред кампањата, сега го слават како чудо на дипломатијата, тоа беше за Преспанскиот договор, или сега за Бехтел и ЕНК, ако гледате, се сечат ленти на најкриминалниот проект, така го вика. Не им верувајте на овие мејнстрим политичари, не ви мислат добро, си мислат само за нивните скапи часовници, за нивните станови, за нивните фирми по Бугарија. Но на крајот, како викаше Орвел, народ кој гласа криминалци, предавници, не е жртва, туку соучесник. Вие или ние, еве да кажеме, да не се ставаме, си ги гласавме и ќе си ги трпиме. Затоа ние сме нашите избори, тоа е егзистенцијалистичкото кредо. Значи, пазете за кого гласате, после нема назад. Ќе ги трпите 4 години, тие за тие 4 години ќе си инсталираат номенклатура која што ќе ве лаже, ќе ве краде, ќе ве манипулира, ќе ве вработува, ќе ве брка од работа и сите полуги на власта која ќе ги имате, одете па сменете ги после 4 години.